Универзитетот Гоце Делчев денеска потпиша меморандум за соработка помеѓу факултетите за образовни науки и соодветната високообразовна институција од Свеучилиштето Јосип Јурај Штросмајер од Осиек, Република Хрватска. Целта на потпишувањето на овој несомнено важен документ е следнава. Заедничкој сурадњи о потпори. Заедничката соработка ќе е во правец кон заеднички обид нашите проекти што го носат европското знаменце полесно да поминат кај надлежните европски комисии од надлежните европски фондови, а со тоа и да го унапредуваме високообразовниот процес. Мислам дека е добра прилика и да ние како образование покажеме дека знаеме да соработуваме, знаеме да работиме на заеднички проекти, знаеме да користиме европски фондови на заедничките проекти кои имаме намера да ги предлагаме и веќе ги предлагаме со Универзитетот во Осиек. Оваа соработка за нас е исклучително драгоцена, бидејќи колегите од Факултетот за воспитни и образовни науки ќе ни дадат можност да се вклучиме и ние, да се вмрежиме и со други факултети кои што припаѓаат на европските земји.